Мариово е област во Македонија, карактеристична по својата историја, етнологија, традиции и култура. Областа Мариово се наоѓа во крајниот јужен дел на Република Македонија. Доколку побарате информации на интернет за оваа област, слободната енциклопедија Википедија ја содржи и легендата за Марија од Мариово, девојката по која Мариово според легендата го добило своето име. Уште од давнешни времења областта е позната под името Мариово. На повеќе места и пишани историски извори се среќаваат слични, малку видоизменети облици на името Мариово, како Морихово, Мерихова, Марина, Марихово, Мориево. Најпознатото и расширено предание за потеклото на името е легендата во која се вели дека некој турски бек сакал да ја земе за жена во својот харем преубавата девојка Марија од овој крај. По долгите натегања, Марија се согласила да оди во харемот на бегот, но под услов во целиот крај да не се врши поторчување, односно исламизирање, да не се населуваат турци и да се градат џамии. Договорот бил испочитуван и целиот крај бил спасен од насилните поторчувања и зулуми. Во знак на благодарност, населението во чест на убавата Марија, која го спасила целиот крај, го дало името Мариово. Меѓу населението е позната уште една слична легенда која вели дека името на Мариово потекнува од неговата владетелка Марија, односно Мара, која се поврзува и со онаа легенда за настанокот на манастирот Трескавец. Имено, во овој крај живеела Марија, која била прочуена по својата убавина заради што султанот Мурат ја зел за жена, додека една друга верзија вели «по сестрима во дворецот». Меѓутоа, девојката која турците ја викале Кала Мара или Тамар Мара, не сакала да се потурчи и покрај нивните настојувања, таа продолжила да си ја исповеда христијанската вера. Поради ова, со цел да ги смири духовните поглавари, султанот бил приморан да ја тргне Мара од својот дом, а бидејќи ја сакал и почитувал, и предложил да се врати во својот роден крај и со него да управува, на што таа се сложила. На пат за Мариова, таа се задржала известно време во манастирот Трескавец, каде што изразила желба да се замонаши, што пак не и било дозволено од свештениците кои ја сметале за грешна душа и престапничка. Таа многу се налутила и дала заповед да се запали манастирот, пошто го продолжила патот за Мариово каде се населила во селото Витолиште во мирна земја, останувајќи и владејќи со целата област до крајот на животот. Од тогаш областа била наречена Мариово, а турците ја викале Мариова, што во превод значи Мариина земја. За потеклото на името Мариово, меѓу постарото население постоело уште едно постаро предание, кое воопшто не се поврзува со личното име Марија. Имено се смета дека уште во римско време оваа област го носела името Морина и дека настанала од море кое подоцна истекло по течението на Црна река, зашто сведочат некои пронајдоци од фосилни остатоци. Иако преданијата за името се врзуваат со османлискиот период, постојат пишани записи за името Мерихово уште во византиско време и Марина во римско време.